50-годишна жена која со комбе дошла од Италија е првиот случај на заразена со коронавирус во Македонија. Во моментов на инфективната клиника се вршат тестови на уште еден сомнителен случај. Жената кај која е потврден коронавирусот утрово меѓу 2 и 3 часот влегла во земјава преку граничниот премин Табановце. Во комбето се превезувале 8 патници и возач и сите се идентификувани и контактирани. Четворица од нив се од Скопје се наоѓаат на две локации, а останатите четворица и возачот се од Струмица и се наоѓаат на три локации. Во овој момент веќе се упатени екипи на епидемиолози заедно со представници на Министерството за внатрешни работи да се направи соодветната анкета по однапред утврден прашалник кој што е во регуларниот пристап кај епидемиолозите за дознавање на податоци со кои се лица овие патници комуницирале денеска во текот на денот. Врз основа на тие податоци, најпрво вечерва сите ќе останат во домашна изолација под полициски надзор, како што е тоа предвидено во протоколите. Нема место за паника, порача претходно вечерва епидемиологот од Институтот за јавно здравје Жарко Караджовски, според кого еден заразен од коронавирус не е закана за населението. Тој даде подетална информација за состојбата на заразената која еден месец престојувала во Италија и била болна веќе две недели. Таа се лечела во болница во Италија, но таму не бил направен тест за коронавирус. Таа при влегување во земјава не им ја пријавила својата состојба на пограничните служби и била донесена на инфективната клиника од незиното семејство. Инфективната клиника и интензивна нега значи изолација од останатите кревети и останатите болни на клиниката. Значи, во моментов, жената е свесна, ориентирана и дише собствено. Властите по објавувањето дека во земјава е регистриран прв случај на заболен со коронавирус, апелираат приватните фирми и јавните институции, училиштата, да не ги примаат на работа лицата кои скоро биле во Италија, за да можат тие две недели да бидат во домашен карантин, додека не помине периодот на инкубација на вирусот. За оние па кои влегле во земјава преку граничните премини и аеродромите, не е предвиден карантин. Тие ќе продолжат да бидат третирани со мерење на нивната телесна температура и да се информираат каде да се обратат доколку почувствуваат симптоми на коронавирус. Техничкиот премиер Оливер Спасовски смета дека во моментов нема потреба од забрана за јавни собирања како превентивна мерка. Во однос на поголемите собири, во однос на организираниот превоз, во однос на сите други аспекти, ќе зависи од конкретната состојба. Денеска, во овој момент, проценките се дека ние немаме никаква причина да носиме било каква одлука која што ќе значи запирање на нормалниот живот. Властите побараа јавноста да остане смирена и да не се создава паника поради случајот со коронавирусот.